Опозицијската ВМРО-ДПМН е бара веднаш да се повикаат на распис сите вклучени во случајот рекет. Сите имиња кои се спомнуваат во исказот на Орце Камчев, а кои вчера го објавија дел од порталите. Димче Арсовски од ВМРО-ДПМН вели дека истрагата за овој случај е многу штура и непрофесионална. Цели 4 месеци Вилма Русковска го имала исказот на оштетениот и не се ни осмелила да ги повика на разговор ниту Заев, ниту Шеќеринска, ниту фамилијата Ременски, ниту пак синот на Катица Јанева, Лазар Јанев, ниту пак никој друг од раководството на СДСМ кој што на било каков начин е инволвиран во целиот случај. Да подсетиме дека истата таа Вилма Русковска заради исказ на обвинет во случајот за 27-ми бараше да им се изрече притвор на неколку лица само заради тоа што беа споменати во исказ на еден обвинет. Горан Сугарески изјави дека остануваат посветени на усвоената декларација за борба против криминалот и корупцијата и дека судските органи може да ги употребат сите средства за било кој функционер на СДСМ. Нема простор за било кој да биде амнестиран заради тоа што е во на било која функција, дали во СДСМ или во владата која што е предводена од СДСМ. Остануваме на тоа посветени, остануваме на сите оние алатки кои што ги имаат судските органи, обвинителствата, слободно може да ги употребат за било кој функционер од СДСМ. Органите, судските органи, јавното обвинителство апсолутно може да проверат за било кого во оваа партија, вклучително и ние другите кои што во тие записници не сме, за било кого. Значи бескомпромисно станува во ние сме спремни доколку се докаже било каква одговорност на било кој функционер да ја носиме таа одговорност. Дел од порталите објавија некомплетен исказ на Орце Камчев пред обвинителката Вилма Русковска, а во текстот ги спомна имињата на премиерот Заев, министрите Никола Димитров, Радмила Шекиринска и пратеничката Фросина Ременски. Тие веднаш излегоа со реакции на социјалните мрежи, најавувајќи дека ќе ги тужат порталите за клевета.